Татко ти е музичар, па? И ти пеачка, брат ти тапанар. Да, и сестра ми клавир. А татко има блуз. Свири на гитара и пее. Не знаете како пее. Еве, доказ дека од Божји луѓе музичари се раѓаат. Гледате дека сме блиски до Господ. И јас сам. Татко ми по цел ден. До Аллах. Цел ден, нема песна стара братска што не ја знае. Татко ми па AC/DC ги пушта и на цел глас. Замисли о попот со AC/DC црна блуза и оди на свирка кај рокенролерс. Леле, каква слика ми даде сега. Закон, браво. Ама он е таков човек. Да, таков си татко ми, мислам, нонстоп весел човек, пример, никогаш не излегва, пример, по мантија да шета. По мантија си оди на работа, сфаќаш? Инаку ќе оди на свирка, пример, на рокенролерс. Зошто да не смисли? Ќе си облечи блуза AC/DC, Iron Maiden, нешто така. Колку е слободно телото? Да. И јас сакам марама. И ти ќе добиеш марама. Со задоволство. Зашо рековме дискотека таму темно. Браво! У, ме нажи! Стоп само, не пре ништо, само да ти кажам нешто. Не, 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 не. Не е финтата нас да ни ја објасниш збор по збор песната и не се труди премногу да ни ја дообјаснуваш песната, него ти само доживувај. Ја би стоел на песнава. Па стои. Ја така се доживувам. Па стои. Најискрено. Па стои, значи, ја би стоел вака и само на Look Into My, не, тоа нема туку, не знам, имав еден дел. Стои. Јас стварно би стоел на песнава. Па стои, не, никој не ти бара да играш. Како мислиш дека треба? Значи, та, вистински како што ја доживуваш. Браво! Тоа е тоа. Тоа е тоа. Кшира ти не смее. На сите ни одржа лекција. Браво. Тоа е фестување во филм на публиката, пази. Да. Кога да си ја пее или што да прави со песната, си ја плаче прво. Мораш да си ја плачеш песната прво. градинка. Чекај. Како столче? Ти можеш салата тука, не? А лимон има? Сакам јајне, дај ми. Затвори, убаво затвори врата, што многу дува луѓе. Многу. Чекај, ја ќе влезам. Ова е за тројцата казна, да ви кажам. И едно тука че. Валери ми. Даниел, Марио. Даниел и Тоа е. Моја? Може да се. Даниел, Валери, Марио Михова. Фала ти многу. Како? Абе, го знаете оној вицот со келнерот? Кој? Гостин и келнер, и со келнеров му го носи јадењето. Лепчево е топло, и луѓе. Го пробува. И гостинов му вика на келнеров, абе келнер вика месово, види го. И вика, што е со месото? И келнер, види го месото какво е, не зафрка, бе. Вика, е, добро, да, што е со месото? Вика, па да го вратиш на ветеринар, може ќе оживе, вика. Вика, Не, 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 не. Ми е жал да било живо, не било доволно печено. Ала. Броколи. Марио за мене. Гласајте за учесниците. Не си каза? За најдобриот. Е, па онда пет души се казна. Сега ќе ви отворат. Не, не, четири се. Е, па и Марија. Така сме. Е, значи јас сум поштедена изгледа. Не, на четири се, четири. Па ја, Даниел. Еве овде. Тука има. Ама тоа не е петиот, тоа е четвртиот. Четири само имаше, нема пет души. Па, дали Марија беше од Чекај да прашам. Марија, зошто? Марија каза да ми е садови со мене. Не, не, Марија, Марија, ти си поштедена. Мислам, ти вчера си беше казната. Ама, мислам дека и денес. Појма немам, бре. Јас знам дека вчера О, Марија, ти јадеш риба, логично дека ти вчера не излезе за цигара. Ти што излегла за цигара, денеска. А, не знам. Ама за две овоце утре требаше да се суди. Не. Иронија. Лепи салати. Марио, ај стани, донеси. Не, не, диета е. Сега само да лапна, може? Ај. Салат. Што мислиш ти од кога почна да се спроведуваат казните? Добро. Има некакви промени? Има. На Има, добро, на ама не лошо? почна да мие пајнци, односно тањири. Така. После, и кога гледаме колку на тој што е под казна за да ги мие, нели, колку му е потешко и другите некако се освестуваат дека стварно премногу садови се собираат или не знам, такви некои ствари, чаши. И ова, гледаме секој сам да го измие своето. Е, сега во принцип останува на вечер, па за сабајлето тогаш да се собира бајџи, ама нема проблем. А знаете дека не смеете да им помагате на тие што Ама ние не им помагаме, ние сме само културни, го миеме нашето. Да. Ќе се миете. На сите ќе ни дојде редот, сигурно. За по нешто. Казни треба да има, него меѓу другото да бидат правични, да бидат луѓе осудени без причина. Како што беше сигурно? Како што бев јас, нормално. Ќе го збориме ова цел шоу. Казните треба да бидат поригорозни, мислам, од овие што се, само да бидат правични. Кого би казнил ти? Па во моментов не знам кого, кој. А, како ти паѓа прст на памет? Марио би го казнил. Марио би го казнил. Марио, Марио веќе казнет. Што тоа? Се рефлектира на тебе тоа што си казнет што не јадеше рипче денес? Да, еве, 3 кила симнав вчера, ништо, денес ништо. Што јадеше денеска? Ништо, ми донесоа некоја салата, не ја изедов. Вчера ми донесоа, па не можам да јадам салата и леп. Само салата, бе. Па не јам, не ми беше вкусно, стари, немам више, сум изгубил и осет за тоа. Вчера што викаше, ќе умра. Два дена, чекај. Вчера реши да умира. Сега секој од вас ќе стане еден по еден и ќе треба да каже кои шест кандидати му се него фаворити, кои ги гледа во големото финале. Според мене, прво место, Алмир, Игор, два, Валери, три, Мија, четири, Александра, пет и шест, ете го Стефан. Алмер, Игор, Валери, Стефан, Марија и јас. Марија и ти. Зои. Зои. Валери. Валери. Мија, чекај, колку кажа? Три. Алмир. Игор. Како го погледна. Стварно? Е, уште еден И уште еден ти треба, да. Е, па јас. Валери? Мија. Марија, Марија. Марио, Стефан, Игор. И ти? Ја. И ти. Те кажав. Не бе, ти сама. Ти сама не сакаш. Колку кажав? И Валери ти фали. Колку кажав? Пет кажав. Само се. Добро, ја. Стефан, ти кажа кои шест? Не. Гледаш во финале. Валери, Мија, Алмир, Иле, Нормално. Игор, Игор. Марио, Вики. Игор, Мија, Валери, Стефан. Колку набројав? Четири. Четири набројав. Марија исто е добар вокал. Вики е добар вокал. Шест. Алмир, Игор, Марија, Марио. Уште двајца. Вики, Горана. Од женските ја гледам Мија, Зои, Марија и Валери. Валери поради тоа што она кога пее, мислам дека цела публика се ежи. Мија затоа што привлекува многу широк спектар на публика. Зои затоа што е спремна за експериментирање на сцена и за оној некој визуелен изглед. А Марија затоа што има некоја онија романтична джез, да, и привлекува свој жан на публика. А од машките сметам дека Марио поради неговата театралност и Иле затоа што привлекува, сигурен сум дека ќе привлече голем број на женска публика и дека више женската публика за него е спремна да гласа. Реално гледано, според сликата која народот мислам дека надвор ја има, мислам дека во финале ќе ги видиме Валери, Стефан, Михова, Мија и Алмир. Иле, Алмир и Стефан, Валери, Мија и... Која ќе биде третата среќна добитничка? Вики. Излезе од устата и Вики. Вики. Вики последна излезе од устата на Игор. За мене е Валери, Стефан, Игор, Алмир. Фр. Фр. Фор. Марио. Марио? Да, и Марија. Најмногу гласови, вака по мое некое грубо броење, Валери, Мија, Алмир и Игор добија.